Фајлови со десетици илјади телефонски разговори пронајдени се при претресите во просториите на осумничените за фалсификување на документи, потврди денеска основното јавно обвинителство, откако и медиумите вчера неофицијално објавија дека се најдени телефонски разговори во компјутерите на осумничените. Покрај телефонските разговори кај осумничените, меѓу кои е Захир Бекир и неговиот брат Имер, пронајдени се преси, образци за разни документи и опрема за фалсификување, како и 28 заштитни елеци. Заменик јавниот обвинител Јован Цветановски информираше дека за проверка на овие фајлови ќе бидат потребни 2 месеци. Добиени се и привични известувања од овластените лица за содржината на продадените податоци во компјутерите, во кои меѓу другото се наведува дека постојат и фајлови на десетици илјади телефонски разговори. За содржината и потеклот на разговорите, поради обемноста, материјалот ќе биде потребен временски период до најмалку 2 месеци истата да утврдиме. Пронајдената опрема, според првичните сознанија, истата за која пишуваше неделникот Фокус при објавувањето на наводните афери за фалсификување пасоши и лични карти. Првичните сознанија на обвинителството укажува дека постојат основни сомнения, дека порано споменете патни исправи, лични карти, машини и опрема соодвествуваат со оние пронајдени при претрсот. Обвинителството, како што соопшти Цветановски, отворило постапки против повеќе лица. Главниот осомничен е веќе во затвор поради издржување на предходно изречена казна за изнуда. За останатите осомничени преземени се мерки за обезбедување. Од обвинителството во моментов, поради тајноста на истрагата, не беа во можност да откријат повеќе детали околу случајот. Медиумите по избивањето на скандалот објавија дека главниот осомничен Бекири е близок до опозицијата. Порталот Прес24 објави дека кај Бекири бил пронајден фолдер именуван како СДСМ Заев, во кој биле пронајдени околу 70.000 прислушувани телефонски разговори. Прес24 денес објави дека во моментот на приведување на осумничените, еден од нив телефонски го побарал лидерот на СДСМ. Од извори во истрагата, порталот дознава дека при направената проверка во телефонот на еден од осумничените, утврдено е дека направил повик кон број регистриран на Општина Струмица, на кој одговорил лично Зоран Заев. Набргу потоа стигнал и повратен повик од технички назначениот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој откако се слушнал со осумничените, започнал да врти кај повеќе лица во МВР за да се информира што точно се случува. И лидерот на СДСМ Зоран Заев синоќа во телевизиско интервју потврди дека се познавал со Бекири и дека тој е член на партијата. Ќе ги давам сите одговори. Тој е член на СДСМ. И тој е сликан во канцеларијата моја во која што работам. Нема бегање од таа работа, некој се плаши. Јас се гледам со сите луѓе кои што барат. Инаку Бекири е со дебело полициско досие. Против него во 19 наврати се поднесувани кривични пријави за најтешки дела, како убиство во 80-тите години, насилничко однесување, разбойништво, тешки кражби, кражби на возила, загрозување со опасно орудие, обљуба и противправен блуд. Неговиот брат Имер на полицијата е познат поради нелегална трговија со дрога. Меѓу осумничените и Аднан Суна, кој меѓу членовите на Скопското подземје, важи за најдобар фалсификатор во државата.